Случајот онкологија е грозоморен и надвор од секој здрав ум, рекоа денеска од ВМРО-ДПМНЕ, навраќајќи се на оваа актуелна тема. Криминалот е толкав што директор на клиниката вади документ со лажна дијагноза за рак на бели дробови на име на мајката. Па како се вади лажна документација за канцер? Колку такви пациенти се запишани? Што сѐ се случува на онкологија? И сега, откако грозоморието со трговија со животи на онкологија излезе во јавност, на министер за здравство му текна дека има систем што спречува крадење, па, како вели, ќе се обидел да го вклучи. И потоа шета меѓу пациентите дека сега, ама сега, сѐ било во ред. ВМРО-ДПМНЕ остро реагира и на измените во Законот за кривична постапка и експресната поддршка од претседателот Стево Пендаровски, опишувајќи ја како додворување на власта за нов мандат. Пендаровски уште еднаш потрча да се допадне на СДС, наместо да трча да ги заштити законите и правдата, и сѐ тоа за нова кандидатура за претседател. Со тоа Пендаровски станува соучесник во амнестијата која СДС и ДУИ ја прават за да се сокријат од скандали како актуелниот за онкологија, како скандалот со човечки жртви Бесатранс, Модуларна, Соравија, пасоши за криминалци, за Мерко, за фирмите за струја, за плацевите за панели. Ништо нема да ги спаси од средбата со народот, а потоа и со правдата и одговорноста.